Тутунарите да го заштитат расадот од гниење, советува Маријан Трајков од Здружението на тутунопроизводители Басмак. Во овој период, кога температурите варираат и во текот на ноќта се спуштаат речиси до 0 степени, може да дојде до гниење на расадот. Производителите на тутун особено треба да внимаваат при наводнувањето и влажноста во почвата. При вакви временски услови, тутунарите треба да го намалат наводнувањето на расадот, со цел да има помалку влажност во почвата и да не дојде до гниење на расадот. Сега се појавува, временските услови има, варира, температурите паѓаат, расадот е поникнат, почнува да гние, ние што викаме, производителите, затоа им препорачувам на самите тутунари да се допитуваат до реонските кои што им даваат препораки што да прскат. Јас можам во глобала така да речем дека при гниењето треба да користат тие биномил, белате и да избегнуваат на вакви нетопли времиња да не ги наводнуваат. Веќе расадот кога е излезен, треба да се намали на неделно прскање со вода на расадот. И ако имаат вакво погинување, да не го фрлат семето пак во истиот расад, да си направат на посебно место, за да можат да ги обавуваат тие наводнување што треба за поникнувањето секој ден, а додека таму кај во другите алеи да не дојде до гниење. Самата температура, секој растение сака добра, висока температура, сега падот на температура, тоа влијае и влажност. Значи, ако имаме пад на температура, да имаме помала влажност, да не дојде до самото гниење. И, како што реков, сите фирми имаат си свои претставници, да контактираат со нив. Ако не им е јасно, ние здруженијата, колку што можеме, ќе им објасниме и така да имаме некој контакт, за да може да има успешно производство на расад, а штом има успешно производство на расад, ќе имаме и доволно засаден тутун на нивите. Производството на тутун е макотрпна работа, не носи големи производствени трошоци, но сепак бара многу работа. Затоа голем дел од македонското население се занимаваат со одгледување на оваа земјоделска дејност. Најголем проблем со кој се соочувале тутунарите одсекогаш биле квалитетот и откупната цена, иако годинава таа беше задоволителна за сите производители. Во Струмичко беа откупени 2 милиони и 200 килограми тутун по просечна цена од 200 денари, а на ниво на државата годинава откупени се 25.152 килограми тутун по просечна цена од 197 денари.